Човекот што најверојатно ќе биде амбасадор на Доналд Трамп во Европската унија предвидува колапс на еврото во наредните 18 месеци. Професорот на бизнис школата Хенли Тед Малок смета дека вредноста на еврото ќе паѓа на светскиот пазар на валути и дека до средината на наредната година ќе го снема целосно. Во 2017-тата ќе се намали вредноста на еврото. Мислам дека валутата е не само во пропаѓање, туку има вистински проблем и може да колабира во наредната година, година и пол. Малок, кој е голем поддржувач на Трамп и смета дека Брекзитот е исправна одлука, рече дека Велика Британија може да договори взаемно корисен договор за слободна трговија со САД за само 90 денови. Професорот важи за голем противник на Европската унија, бирократизирана каква што е сега, и ја поддржува тезата на Трамп дека зимите треба да се договараат еден на еден, а не како наднационални организации, и дека на Вашингтон му одговара повеќе ако Лондон изведе чист Брекзит. Не сум сигурен дека ќе постои Европска унија со која ќе можеме да имаме такви преговори. Дали ќе има голем број билатерални договори со различни европски земји, мислам дека шансите за тоа се поголеми во сменетата политичка реалност. Други бизнис експерти сметаат дека тврдењето на професорот Малок е целосно неостварливо и невозможно, бидејќи Британија не може да отвори собствени договори за слободна трговија се додека не се повлече целосно од унијата. Исто така предупредуваат дека ќе мора детално да се преговара за контроверзни прашања како увозот на храна и лекови, но и за финансиските услуги, а ќе биде потребен и некаков договор за имиграцијата. Коментарот на Малок доаѓа непосредно пред посетата на британската премиерка Тереза Меј, прва на странски државник на новиот американски председател Трамп, на која тема меѓу другото ќе биде ран трговски договор со САД, што му Обединетото кралство ќе напушти унијата.